Добар ден, Победнички центар. Добар ден, мои драги соседи, пријатели и сограѓани. Центар е символот на непокорот. Центар победи тогаш кога беше највеќе потребно. Центар обстојува и покрај сите притисоци и закани. Центар и понатаму победува. Денес центар е исправен уште пред еден предизвик и уште пред една неправда. Денес сите ние сме собрани уште еднаш да ја потврдиме, и обзнаниме вистината за Македонија и пред се да ја утврдиме и обзнаниме вистината за центар. Се она што денес ќе го чуете и самите вие лично го знаете, бидејќи сите вие, вклучувајќи не нас, сето тоа го имаме доживеано. Знам дека овие разговори кои што ги слушате денеска само ќе ве присетат на некои работи кои што се имаат случувано во минатото. Ќе ве присетат на уништените влезови, ќе ве присетат на заглавените лифтови, ќе ве присетат на избушените гуми, ќе ве присетат на скршените штабови, ќе ве присетат на крадењето, на избирачки материјал, ќе ве присетат на човечињата од Пустец и ќе ве присетат на многу нерегуларности и закани кои ни се случуваа во изминатиот период. Но, почитувани сограѓани, денеска сме тука да чуеме уште погнасни работи, кои се имаат случувано во територијата на Општина Центар. Тоа што го имате слушнато и ќе го слушнете, мене само ме охрабрува да продолжиме понатака во нашата борба. Но знам... дека и тоа што ќе го слушнете и тоа што го знаете, ве охрабрува и сите вас. Знам дека заедно, како и секогаш до сега, ќе извојуваме уште една голема победа за Центар. Победа за центарци, победа за подобра Македонија. Почитувани сограѓани, од денеска, па една недела покасно, центарци ќе бидат исправни, историски, прв пат во својата историја, пред еден клучен датум. Тоа е 26 април. На 26 април, за прв пат во Центар, ќе се одржи референдум за зачувување на автентичноста на ГТЦ. Тој референдум не е само... Референдумот на 26 април не е само референдум за ГТЦ. Тоа е референдум за слободата, референдум за демократијата и референдум против Никола Груевски. Почитувани сограѓани, на 26 април ќе ја слушнете и ќе одекне најсилната бомба досега. Таа ќе биде бомбата на граѓаните, таа ќе биде бомба која ќе ги разнеша темелите на злосторничкото владење на Никола Груевски, но воедно ќе биде бомба која во исто време ќе ја зачува автентичност, автентичните темели на ГТЦ, но и темелите на сите нас, а тоа е желбата за нормална, слободна и демократска Македонија. Почитувани, ќе слушнете еден пример на случај кој никогаш и никаде не би требало да се случи и во ниједна нормална не смее да се случи во ниједна слободна и демократска земја. Ќе слушнете само еден од многобројните примери на кршење на партиски штабови и демолирање на истите и кој всушност стоел позади нив. Но не само тоа, ќе слушнете и кој се е знаел и кој се ја криел таа вистина. Ало? Кажи го. Мартин, извини, а без оваа поракава што ти ја припратив, ама за да сме поефикасни. Дај никако на начиве, нека им се каже да не се глупираат со штабовиве. Наши од ума се кршат штабови на љубе. Добро, добро. И сега, знаеш, ние ја се глупирам, викам, не можеме да ги најдеме, а у центар даме, од, знаеш, даме Мирчевски. Добро, добро. Почитувани, но ова не е најтрагично за нас центарци. Најтрагично за сите нас и за цела Македонија, што се случува во Центар, е криминалниот проект Скопје 2014. Следниот сет на разговори ќе потврди дека кој е болниот ум кој стои зад овој проект. Тоа е лично Никола Груевски.
наместо како премиер на сите нормални држави да се занимава со крупни и државнички прашања, премиерот, како ученик од второ одделение, со моливче и гума, го црта и го брише изгледот на центар, го црта и го брише изгледот на нашето Скопје и на нашиот центар. Ке слушате како само наречениот голем патриот Никола Груевски со грчкиот бизнисмен Кондоминас го усогласувал изгледот на офицерскиот дом кој се наоѓа на площадот Македонија. Ке слушате како ги нарекува своите криминогени другари и ке сватите дека наместо 43.000 граѓани на општина Центар, за се во Центар одлучувале всушност Алибаба и 40 разбойници. Ке слушате како самиот Груевски и Јанакиевски признаваат дека цел площад е нивен и тоа купен преку контравезниот бизнисмен Алек Теранова, кој пред некој време ја напушти државата. Ке слушнете каков шовинист и каков нечовек е Никола Груевски. Миле? Во? Абе, овој... дознав дека овој... високиот. Добро. Наводно, кога пред да се објави огласот, ја сменил сликата на тоа како треба да изгледа офицерски дом и тоа до него. Како е сменил? Па нешто немало да биде исто, туку слично, а не по таа слика што ние Коста Мангаровски ќе направи. Не, нали вашно е, тој беше Коста, после ме надогради тој другиот. Која? Офицерски дом? Да. И како ја направи? Па, имам сега сутре да ви дадам. Нали му го ангажиравме дополнително, тука му, тој беше сместен негде, па му плајкавме тоа. И се, колку личи на офицерски дом? Повише личи или помалку? По-добре, нали ме гледавме заедно? Ама не, он е по-добри таа до неа, до офицерски. Нели две подававме? Двете... Таа едната ја направи Коста, а ова е по-добри. Така, да. А офицерски немаше по-добри? Та не ми текна кој беше, мислам дека двете ги работеш. Ај, види, утре и кажи ми. Ваше, ќе проверам. И ти ки си се видел со него, у четвртот? Само на крај, видете, на крај ние му даваме согласност с него. Што е ставено од драба, така да тоа беше само нацрт. Крајниот дизајн ние го добруваме. Така да нема тој тупо многу. Миле, а колку си сигурен дека до 12 април мора да извади за офицерски дом овој човек кој ќе го купи, мора да извади одобрени? 99%. Ден не дол, како што би рекол. Не ли две години било? Значи, тоа точно датум вчера што ви го кажа, тоа нямам пред мене... Ја не знам кој беше датум. 12 април ви го кажа. 9 месеца е по-тако, не знам. Ако е 12, тоа ше 12. Спреми се ти добро за состанокот, ки сте имали у четвртот состанок? Да. Расчистете го тоа со датумот и прати ми утре слика да го видам тоа. Ја мислам дека он на офицерски не менуваше, туку менуваше само на таа до офицерски. И за таа ние го замолихме да менува. Да. Тоа беше да, грда. Да, знам за тоа. А оваа на офицерски воопште не се сеќам дека менува нешто. А чутре ќе го пратам, знаете, во предвид дека на крај ние мога да бруваме, така да... Ако ние мога да бруваме, да знаеме што сме му дале. Добро. Ајде. Драги пријатели, сакам што ме праша за ова за Малин. А до вас до локацијата да што продававме за хотелот, така? Овие, нали ми имаш за на поста што е за хотелот. Добро. Тоа беше градска да кој со хотел. Да. Аха, добро. Нали ми имаше таму три приватни лица. Да. И денеска бе едни од нив кај мене. Тие се ставаат у зеленило. И чисто најуваат дека прво тие со понуда, да доја дека по 3000 евра, дека се согласува да му се брат земишто, дека ќе се буна, дека ќе оградуваат земиштето и така натам. Му понел некој сам, се евра вика не е згодно, вака ние трнавме културно, ќе се буниме да си оствариме правата. Кај Алибаба ден дали? Еден е тој Алибаба, уште 20 има други. Да, еден не може заради него. Заради него страдаат и други. Не, чисто сакав тој дел да ви го кажам, ништо специјално.
Да, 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 да. Не, не, чисто мисля да го... Да, да, чисто како информация... Не, не, очеквам дека има тако нещо, ама и гледай колко време са Алибаба нема друго. Не, не, знам, знам, знам и што бара како бара. Чисто тоа сега да ви го кажем како информация. Нема да, нема да мърне работа. Да, да, ясно. Окей, то, нема тоа да сега... Мърне, са, Алибаба, нема ни на повидов нещо. Я сакам у нашиот мандат да си вира и тоа, не сакам... 25-та да се играе. Не, знам и ми кажа инвеститорот и сум окей си, ама само чисто како информација да имате, ништо повеќе. Дека може да какви работа правиш. Луѓе, тоа е екзистенција, тоа е. Тоа е, ама... Окей, поздрав. Не, гледа по-големата цел. Окей. Окей, поздрав. Биле. Молам. Зова, за скалите. Добра. Можеме ли да си го изгради тоа и да, го, да ги продаде дуќаните доле? И у Кјарис. Да земе кредит. Зато ли, генерално може и тоа го дискутиравме, ама не знаеме колку пари чини тоа. Па ја мислам, краткава варијанта, ако се прави, по некои 4-5 милиона, а дугачкава, ова високава, веројатно е повише. Да зборам со Цветко, мај да почекаме со Станоков Совет, зашто тој е заинтересиран. Ова е човекот што ви зборев. Заинтересиран е, тој вика, ма... Да, ма, знаеш од која земја доаѓа. Не, дали да го пуштаме да бора? Тука на поштат, ке се охрват, они ке доаѓат на поштат после. Знаеш. Инако... Друго е таму да, да иде таму, покрај Варда, таму, кај Кале. Или, не знам, железничка станица онаму. Друго е у... центар на пошта да ти влезе така. Инако тој има 30 години живеен во Франција. Ама само му е потекло. Тој се врати таму. Там бил како дете бил, но на студии заминал во Франција, 30 години живе во Франција и се враќа во Франција, да и се враќа повторно. А е муслиман или е католик? Католик. Ако е добро, католик. Српски, католик е не. Сам појма нема со тоа што. Овој радика што го има не бил католик, православен. Радика хотел. Католик и издалјубен во барок. Значи човеков е по звање, значи по струка е уметник. А, уметник е по струка, затоа он толку по барок. Милен. Мон. И се ова пропаѓа, што ја работа? Треба пак да го објавиме, ама треба да имаме некој сигурен. Ова од Розе од Динго, до четвртокот има одлука. После вечер се имали управен одбор и 20 бугариве не се согласиле. Му кажува на Алек, ама било кажу. Алек наводно не чиста да не излези и ком некоја појавета се изборели и тоа сме реши. Не е проблем, ќе го веаме пак, ама беше таа ке мене, ги донесе документите, ги проверивме документите, се беше окей и на крај откажа. Било име, дефинитивно дека се откажуваат. Немо, јас се слушнам со Розе, ми вика, Миле, не можам одлука да донесам. Вика, бидејќи не сте сигурни колку пари тоа ќе ги чини. Јас направив естимација, околу пола милион евра тоа чини. Вика, ама не сте сигурни. И вика, неам сила да донесам одлука. Не знам, да викниме, не знам, ама таа нема толку мојк на одлука. Не знам таму која носи одлуката. Јас со Незе дискутирав тоа време. Кога ќе знае она дали ќе влага, сигурно или не? Моментов, вика дека нема да влагат. А единствена причина е што тоа не знаат колку точно ќе ги чини тоа што треба да го изградат. И ни една друга фирма не се јавиш? Не. Како бе за толку атрактивна локација никога не се? Нели Алек беше заинтересиран, а Малек рече нека влезе да, тие, да не излези дека јас да се аплицирам. И овие у петок, ако му кажале нема време, сега ја зборев со Алек, викам за повторно, викам не знам да не излези голем демек цел по штат, ние го земаме. Затоа викам да се видим да продискутираме. Почитувани, на почетокот на моето обраќање, реков дека ова што ќе се случи за 7 дена, не е само референдум за ГТЦ. Ова ќе биде референдум против Никола Груевски и неговото владење. И со следниот разговор ќе ви стане јасно дека Никола Груевски е идејниот творец на барокниот изглед на ГТЦ
и тој стои за овој луд предлог. Тој воопшто не се консултира ни со јавноста, ниту со архитектите, ниту со граѓаните. Туку тој лично го нарачал барокниот изград на ГДЦ. Ало? Да, да, те слушам. А кажи ми со овој Жерон, што ти го прати Французов, како ти иде? За ГТС? За ГТС, да. А, поставија многу прашања. Сега да проверам еле на моја одговора прашањето, но во најголем дел се одговорени прашањето, ама немам ништо поврат од него. БФБ, ја ке мене му давахме генералните податоци, го прошетав едно саат време убаво низ ГТС. После тоа постави неколку технички прашања, ги одговоривме и сега нема повратно, не знам дали има нешто ново. Да проверам. А вие му одговорите ли на прашањето? Најголем дел се одговорени, се имаше минатата нела последни прашања, не знам дали се одговорен, да проверам да не велаш. Како ти фаќа око тебе тоа? Бака, многу кратко ќе има среда. Не можам да ви кажам дали ќе биде или не. Дечко е интелигентен, не? Сам прашањето што ги поставува се сериозно и не се од него. Се она скици, собствено снимотот. Проблем е вака првично што кажа, што првите два спрата се не се државни, току се приватни, во најголем мера. Му давахме ние скица кој дуќан цифе, кој дури размискуваше. Праша што мисли да се откупат сите дуќани, му кажаме дека се приватни. Се треба... Тој сега генерално да ги има тоа треба си да него. Па ако си ги откупи оно од тие, немаме против ние. Нека си влезе у Дилсон, нека си ги откупи. Така? Мислам се дека се одговорени сите прашања, ама да ви потврдам за 5 минути можеме да пишеме тоа. Окей, ваши. Ајде. Драги сограѓани, вела дека оваа борба против Никола Груевски и неговата банда ќе трае уште долго. Но верувајте, нема да биде така. Денеска е многу битно од ова место да испратиме една порака. Почитувани, ова не е борба против ВМРО-ДПМН и против членовите на ВМРО. Ова е наша заедничка борба. Следните разговори кои што ќе ги слушнете, ќе видите каков човек бил Никола Груевски. Освен што ги силувал граѓаните од центар, ги притискал, им се заканувал, ќе видите како ги злоупотребувал и неговите сопартици. Ќе видите дека бил подготвен на се, дека ги наведувал на криминал и насилство. Ќе видите како злоупотребува и црква, и чувства на верници, само со една цел, за да ги заштити плацевите на Водно и милионите од Белизе. Последниот разговор од овој сет ја покажува расипаноста и нечовечноста на Никола Груевски. После овој разговор, Никола Груевски мора веднаш да поднесе оставка, а државата да покрене постапка против него. Чакай, извини се, што стана со, нешто збориме со, Дејан, со Дупоиве, годе што беше она, што ги обори центар? Нисте ги обори центар, ама не ги обеја во Служен Весник. Шитански му каже дека да му дастат во рокот риден, дали ги обеја од неја, утре и секој рокот. И ќе му дај налог да ги објави, ако не ги објави тоа ќе ги поништи, ако ги објави пак ќе ги поништи. Неуставен ќе ги да остави. Аха, ама пак треба да е неуставен, така? Да, мора неуставен. И една сценарија, друга сценарија да е неуставен. И пак ти треба да се гласа после, така? Пак треба пак да ги... Пак да се гласа. Уставен му ги врајча. Тоа пак треба да ги стави на суд. А до тога ќе се да, окей, шефе, фалам. Ама многу е касно, ние сакаме да си го работиме уште од утре, тоа. До петок да софе. Ам председателе, ги неам материалите од совет, не знам на кој закон, на кој член од законот се повикува, зашто уште ги немаше доставено, ајде го во петок од попладнето материалите до нашите советници. Да проверам сега да не ги... Ове, јас Боличка е работава, за на време да видиме што е, како е да можеме од утре да го работиме. Ама, мислам, јасно ми е мене, само ги чекам материалите од тоа ги чекам. Добро. Не знам на кој член од законот се повикал. Во законот за просторно нема основ за таква одлука. Добро. Во панелник свикав и голем состанок за ова,
Ама ќе проверам сега, ќе ви пишам. Викви ги ставаја на состанокот и сите. Ги викнав и Мартин и Суле и мислам и пишам на секретарка да викви. Да. И сите советници. Ама по понеделник сме тука. У Белград. Понеделник сме у Белград ние. Е па тие што се тука, ќе имам понеделник. Ќе паднем устането, а? 100%. Е сега. Јас си мислам покрај тоа што устанен ќе падне. У петок он да изеде едно пече шамари пред камери. Да влезе в граѓанин и еден граѓанин да дое да му удари три шамари. Јаки. И да ти искочи. Можем да договориме сценарија. Мислам, ја планирав овие наши да излегува да протестира како што прави. А не го планирава на никој. Не, добро. Ти ако се рачуе, джабе, нема, ке знае и ке спречи. Значи е птено нака, значи тоа е исто како мали Джокица замислува нешто, си прави одлука и си пише што сака во одлуката. Подготви го Мартин и Суле да спремаат од утре да маваме. Добро, ги ја материјалите. Петок ќе му сосреме едно 2000 луѓе пред центар. Дел ќе си влезат и унатре, пошто нели имаат право граѓани да влезат. Да. Па да видиме, да размислиме дали еден да стане, едно тричетар шамар и јаке да му звези петите. Не може ништо му се направи. Нема тешка телесна повреда тука, за кривична, има прекршено само. А, добро е советници да прават тие како за буџетот што прават. Како? Нашите советници да прават га. Како за тие што прават за буџетот. Мисле губа да викаат противно на закон, не си ти устав да цениш, кој си ти устав да цениш. Да, да. Криви, ќе му е спеши месеница. Тоа е. Нема да може, тоа една седмица. Важи, ќе спреме Мартин. Али да имаме со аргументи да ја напумпаме атмосферата дека прави фалш, за после тоа да има оправдување за тој чет. Важи, ќе ги спремам сега, че слушнем со Мартин. Гидам сите аргументи имам. Да. Да. Важи, поди. Почитувани пријатели, многу од вас лично мене и соборците со мене не прашуваат зошто толку труд и енергија вложуваме во оваа борба. Дали сме свесни со какви болни умови сијаме работа и на што се се спремни и што се може да направат? Почитувани пријатели, и те како сме свесни, ама и спремен сум и спремни сме. Со мојот пријател Андреј Жерновски веќе неколку пати тоа го докажавме. Го докажа. Во изминатиот период тоа го докажа и храбрите советници од советничката група. Но највеќе од се. Но највеќе од се го докажавте вие граѓаните кои трчавте три круга заедно со нас. Заедно од се го докажавте вие граѓаните кои минатите избори заедно со вас постигнавме рекорден резултат во центар на парламентарните и председателските избори. Но без разлика колку и да не чини и без разлика колку и да треба да се жртвува, оваа битка ќе ја добиеме. Нема да дозволиме Никола Груевски ниту да го уништи градскиот трговски центар, ниту да продолжи да го уништува центар и цела Македонија. Исто како што му ги трнавме рацете од 2013-та, сега ќе му ги трнеме од центар, сега ќе му ги трнеме и од цела Македонија. Доста е, готово е со Никола Груевски, како што го победивме и трнавме од центар, така за кратко време ќе го победиме и ќе го трнеме од цела Македонија. Да живее Слободен центар, да живее Скопје, да живее Демократска Македонија. Ви благодарам.